Денеска 27.2023 година. Водоснабдувањето е нормално со здравствена исправна вода за пиење. Имаме во моментов во град Прилеп 337 литри во секунда, што е преголема количина за овој временски период, од кои што 300 литри се од изворот Студенчица и 37 литри од наши собствени извори. Водоснабдувањето, како никогаш досега при олку високи температури, при протокалова зона во град Прилеп е нормално и на никој дел од градот немаме проблеми со водоснабдување. Во овој период граѓаните знаат на социјалните мрежи да се пожалаат дека имаме заматување на водата или во смисла намалување на притисокот во самото водоснабдување. Можам да ви кажам дека во моментов матноста на водата е во рамките на дозволеното. Значи имаме рамка на дозволеност на матноста од 1,5 НТУ, се вика единицата за матност, и е во рамките на дозволеното во град Прилеп. За прв пат, после толку години, во самото јавно-комунално предпријатие, пред еден месец е монтиран нов мерач за матност, се вика турбинометар. Тоа е прв пат поставено, што ни кажува во секој момент колкава е матноста на самата вода што доаѓа во градот. Тоа е инвестиција што од почетокот на годината е најавував со скада системот кој што моментално се инсталира, и овој мерач е во склоп со самата таа скада која што се уште се монтира и за многу кратко време ќе биде завршена и ќе биде ставена во функција. Во одредени дедови, како што било и во претходните години, обично се случувало во месец март, кога матноста на водата е зголемена, притопење на снегот на самите планини, се појавува и во одредени други месеци, каде што сега поради големата потрошувачка на вода. Затоа што сите знаеме дека од изворот Студенчица не се снабдува само град Прилеп, се снабдуваат попатно од самиот извор и населените места или општини Пластница, Брод, Долнини, Кривогаштани и Крушево. Значи сите овие населени места или општини, како што е и град Прилеп, имаат во моментов зголемени количини, побарување на зголемени количини на вода. И едноставно во последните 2-3 години, или еве да речам јас од кога го менаџирам ова јавно комунално предпријатие, во овој период доаѓаат најголеми количини на вода од изворот Студенчица. Значи просек на во месец ако е 200 литри во секунда доволно за град Прилеп, сега моментално имаме 337 литри во секунда. За викенд е потрошувачката зголемена. Тогаш ги контролираме резерварите што се на населено место Варош. Има минимално ниво кое што не смее да падни, за да не се случи некои делови од градов да немаат вода. Тоа го контролираме, побаруваме одредени количини на вода и тоа добро, не јас само како менеджер, туку мојата екипа во овој период, и сите сте сведоци дека добро се справуваме во овој период. Тие се извори кои што ние, за жал, не ги контролираме, тие се извори по слободен. Тоа е изворот како што е Пашовски ливади, кој што сега ланска година се заврши. Значи, максимално во овој период, овој период е максимално тие извори, затоа што е временските услови го дозволуваат, тие во зима може да дојдат и до 50 литри, до 60 литри. Моментално издашно станивна е 37 литри. Не значи дека од ден на ден тоа се менува, тие се извори од природата. Тие се голем издаток, ќе почнемо назад на прашањево, но доколку има потреба, во моментов немаме потреба, доколку имаме потреба, тие се во функција. Оделението што е задолжено за одржување ги има исконтролирано и тековно ги контролираме дека се во овој момент во функција. Доколку дојде таква потреба ќе бидат ставени, но пак ќе нагласам, во моментов немаме потреба од бунарите. Апелот до граѓаните е добронамерен, секогаш бил апелот,
На тој апел ќе се надоврзам, не е таму напишано и не, не е од наша страна кажано, ние доколку осетиме дека матноста ја надминува границата што е дозволена, ние ќе излеземе со апел за превривање на водата. Нема таков момент, затоа до сега немаме излезено. А, апелот до граѓаните, значи, молбата од јавното комунално предпријатие е навистина рационално да се користи водата. Тоа е многу битно за овој период на годината. Точите неколку пати имам кажано, се малце повеќе од 50%. Неколку пати имаме на таа тема разговарано. Голем дел ќе ми помогне овој нов систем што го инсталираме со многомерни единици, ќе ги лоцираме поблиску, ќе ги лоцираме местата каде се поголеми загубите, така да во наредниот период, како што и неколку пати имам напомнато, ова јавно комунално предпријатие ќе се концентрира и е концентрирано на намалување на тие губитоци и се надеваме дека ќе го решаваме и тој проблем малку по малку.